Pa jako bi bilo, jako ne bi bilo presedato. I ja bi se selilo Makedonije, od moje zemlje. Da prodlžim iskreno, čestno i odgovorno. Kako dosega? Kako dosega? Kako i dosega. Kajevski, u usta imaš 32 zaba. Kajevski, u usta može da nemaš 32 zaba ako jedan si izvadil. Ili ti padnala ako ti ušte mleče. Zabor. Kajevski, u usta možem i da ti čvrknem od majonezov. Ako ne si go probal, odmah ti kažem, mnogo je toba. So čilije. Evo, ako misliš deka sum nešto bezobrazen, da vidiš deka stvarno za majonez se raboti, namerno vaka krijem proizvoditelot, da ne izleze posle deka ja navodno gi reklamiram, to što ja sum glup za tije raboti. Znači, a može pa da zjam da gi reklamiram, ke počnem jakovi influencerive da pravam pari, pošto mnogo mi gi gledat video. Ама шо да правиме, глупци? Значи, во овој момент, во кино утро, пак тоа е некој HBO, па иде некој буљашки филм, па се драпаат од сабајле таму. Нема везе. Тоа е новото, модерно време. Па во тој дух, Каевски можам да ти порачам, апропо твоите забелешки дека вие сте за Европска иднина на Македонија, вие сте за иднина на Македонија во Европската Унија, наспротив или ВМРО ДПМН, кои биле против напредокот, против Европската Унија, против ова. Во таа смисла, Каевски можам да ви порачам со задоволство дека вашата иднина Каевски, како партија, Социјалдемократскиот сојуз, и како поединци, бога ми, не знам некој од вас, вашата иднина е... Крастајца, Каевски. Некад права, некад крива, зависи од афинитетите. Крастајцата е, како да кажам, овај... фин вака зеленчук, значи... Полна е со вода, значи не дозволува да дехидрираш, можете да ја користите и на кожата да ја ставате за рехидратација, како се вика тоа, особено на грзот. Ви стои бе некако, види, а? Крастајца, шубаво изгледа. Така да вашата иднина е крастајца. И немојте да имате сумнежи во врска со тоа. Апропо вашиот председател Каевски, за кој верувате дека пак ќе го добие мандатот и така натаму, можам само да ви кажам, уште не сте свесни, за жал читам сега некои ваши портали, оној дуело на Мицковски, Таче го квалификуваат како голема победа за Таче, да ме го... Значи, се спротивно од тоа што реално го видовме. За жал, уште не сте свесни за скапата цена што ќе ја платите поради вашата бугарашка авантура изминативе години. И да не зборам за сите оние скандали кои што ви го пратеа владењето од првиот ден. Да не зборувам за оние големи... скандали кои што ја шокираа македонската јавност од нерешените од прво од пожарот во модуларната болница во Тетово, потоа во сообраќајните несреќи Ласкарци вамо во Бугарија, кај што беа обвинети продужни кабли, не знам, некои леви фигури што не имаат врска, никогаш главните за трагедијата не беа осудени.
Да не зборувам за оној скандалот во онкологија со продажба на скапи лекови, биолошка терапија за болни од рак, кои што сами си ја платјале по неколку илјади евра за подосна да добиваат плацебо или шекерна водичка на место лековите кои за тоа време отпатувале или на Косово, на црниот пазар, а каде на друго место би отпатувале. И да не зборувам за сите други ваши црни бизниси откако, мислам, легализирани откако нели се дозволи да отварате фабричине за марихуана, нели медицинска и се тоа иде по така, под некој фин убав назив да не ја навреди околината медицинска марихуана, што све иде со тоа, тоа вие се знаете. Не се. Вашиот председател Каевски, кој што е само ваш, не е и наш, и многу е жално што уште се делиме на наши и ваши, но да ви кажам, секој обид понатамошен за некоја, на некоја збратимење со вас ќе биде невозможен. Затоа што едноставно живееме во различни, во паралелни светови. Вие сте предавници на својот народ, а луѓе одроди или изроди, кои што не чувствуваат трошка македонско во нив, кои што имаат презир кон својот народ, кон собственото минато, кон собствената историја, живеат во некои филмови, како да ви кажам, малце смешни, лутаат помеѓу некој интернационализам и глобализам, нешто што нигде го нема на светот, затоа што секој човек на оваа планета си знае кај му е домот, си знае кој му е народот, си го сака својот дом, својот народ, својата татковина и така натаму. Само вие барате некои други татковини, туѓи светови, кај што нели можете да се вклопите, наводно овој ви е многу тесенов дека Македонија, вашиот народ вие, како не вие померкаве некако. Некако вие сте го надраснале, сте го надминале духовно, психички,